Животот едноставно го натера да го прифати предизвикот. Да работи за да обезбеди иднина за своето семејство. Да се грижи за сопругата и малиот Михаил. Да донесе нова енергија во тајфата. А тоа никако не му ја намали мажественоста, туку го направи уште поголем маш. Затоа што неговиот татко му го даде најубавиот подарок што некој може да му го даде некому. Веруваше во него. Се што било се се памти, па и гостувањето на Димитар Андоновски во улица Македонија. Со Димитар Андоновски за се. В недела, 16:15 часот на Алфа, улица Македонија со Бојана Скендеровски.